Çok konseti. Yasın babası yok. Daha sonra. Aha. Şunu sefer babası. Draçoluk. Da. Aha, babası yok. Draçoluk. Taka. Dur, stoj, stoj, ne deme, te puşu, çeke, te kažu, ovak, te kažu. Kaj plata ta, be? Kaj plata ta? Doma ti se pari, tu se, fajde. Sunt nara se plati, a? Vito. Ce, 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 ce? Stoj, te kažu, mușu nešu, mușu nešu, te kažu. Izvrka se od ravot, ne ravotiš biš od tu. A, šu, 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 izvrkano, ravota. Ajde se. Ajde. Ай. Айде, сум ја бе. Айде, наставниче. Кој си, кој си ти? Айде. А? Аха. Айде, наставниче. А. Чао. Кај сум ја бе? Што е ова бе? Градба некоја. Кај сум ја бе? Abi ya zdam kaysum kaysa pari tebe. Kaysa pari tebe piçu. Kaysa pari tebe. Kaysa kaka şef ol be. Evet ol şef ol be. Çeyi sa şifre kako beşe. Kako beşe şifre piçu. Kafra be. 5000 evra. Sinema Suriye. Da. Abi. A работа? Добре дојде во школото Аца Лукас. Значи вака, ти сега ќе имаш како се вика тоа? Ќе имаш како испит, како полагање? Добро, добро, разбрав, да. Онлайн како се викаше ова комисија, значи ти ќе имаш онлайн комисија и тебе ќе те слуша ти како им предаваш на овој како се викаше? Снеже, како се викаше тие малите вампири, како се вика? А, ученици, добро. Директор, ке мати ме замара. Тути мали, да не ти е баб на мене, ке видиш ово на мајка ти. И, значи тебе ке те прислушкува, значи ке те прислушкува комисија, и ти како им предаваш на тие како се викаш со Снеже? Аха, ученици, ти заборави, добро. Ти викаш дека ќе ми е матер. Ќути мали, ќе дојдам таму на мајка ти ќе ти таквото. И ти ќе ти ќе треба сега да им предаваш како што си им предавал во другото школу, иначе ја не би те примила, ама ајде дека стварно е ова на вистина стварно тажна приказна, ќе те пуштам. Ајде сега иди таму. Ја мене ми се моча. А не. Не, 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 немојте мене така, јас немој, јас сум тука директорот сега. И ми се моча, кај вецето. И во ова школа Аца Лукас не сме такви. Немаме ние веце, значи морам да ви признам, немаме веце. Сум имавме ние веце, ама вецето беше прескапо, парното и струјата и водата беше прескапо. И немаме веце, ако сакаш оди на двор, моча и у дворот. Како? Ма, не е малку не ви пријатно за... Бог да чува која школа е, кај додат... За... Па немаме та шо да ви... Како така сега? Не, немаме веце ние. Ама... А не, ако не, ако не, сега искочи надвор. Ама не ми дадов ти ни збор да кажам, че, че, ајде, не ми дадов ти ни збор да кажам, како така... Ајде сега, беги на шин, ајде, ајде, ајде да... Кај сум ја? Ајде, бегите на двор, ајде, ајде, ајде. Ой, колко е сакам пестава, Здраво, дечко, здраво, наставниче. Ова се вика, ова школа се вика Джастин Бибер. Значи, денеска вака. Денеска, ти ќе пробаш Бибер. Да ме прашам, зашто вас ви викаат јајце? Како? Зашто вас ви викаат јајце?
Значи ти денеска ќе пробаш бибер и значи не ми кажавте зашо вашето вика јајце? Значи ти денеска ќе пробаш бибер и ако го истрепиш биберот, значи ти си пинен. Ама чеги како бибер, не ли час нешто таму, некоја комисија, не ли нешто полага? Не, тоа нема врска со аквото. Ти ако го истрепиш биберот, значи за тоа исково се вика Джастин Бибер. Значи ти ако го истрепиш биберот, тебе те примамо. Да, ама како така се бибер, не ли комисија што има врска бибер со... Со дали ја ќе бидам добар наставник или нема да бидам добар? Како тоа, како тоа е логика? Ај пробај го се, ај. Слушай, ај пробај го, или нема работа се да се разбереме, пич***** патерна, ајде се. Кого ти пцуеш, мајка бе? Ај само пробај го бибер. Ама како би, ама не бе раз бибер. Добро, ајде ќе пробам, ај. Ама како се да го правам? Шо да правам? Бурака да го ставам? Како? Кај сум ја, бе? Јас правил експериментот. Еј, колку сум добар, еј, ја бе, хемичар ќе станам матер, еј. А? Ајде, наставниче. Ајде, наставниче. Хвала ви што дојдовте. Се гледаме во некоја следна прилика. Чао. Веле, никако да не дам работа, еј. Абе, Роки, кај да барам ја работа, еј, кажи ми. От кај ја да знам п***терна? Па добро се, ја те прашам да ми дадеш предлог, п***матер. Иди у Бардовци, вече се тоа идеална работа за тебе, п***матер. Добро. Шо да правам са, п***матер, еј. Абе, каква работа ја 5000 евра, еј?